Грција денеска соопшти дека со 100 евра ќе ги казни лицата на возраст од 60 години како и постарите кои неа примиле ниту првата доза од вакцината против COVID-19, пренесуваат медиумите во регионот. Соопштението доаѓа во време кога Грција е погодена од новиот COVID брани кога се зголемува бројката на ново заразени случаи со коронавирус, објави Ројтерс. Мерката ќе стапи на сила на 16. јануари и нема да има исклучоци, освен за лица кои не можеле да ја примаат вакцината поради медицински причини.